Во тек се градежните активности за изградба на отворена сцена во рамки на Домот за култура во општина Могила. Носител на проектот е Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион, а финансиски е поддржан од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Проектот е вреден над 4 милиони 300 илјади денари и се гради со финансиска поддршка од Агенцијата за финансиска поддршка на руралниот развој и земјоделието. Станува збор за еден од 10-те проекти кои што Центарот за развој на Пелагонискиот регион во текот на минатата 2015 година ги доби во вкупно финансирање од околу милион евра, исто така, нели, од програмите на оваа агенција. Проектот предвидува изградба на летна сцена со два пристапи, објект кој што ќе биде комплетно опремен со аудио и визуелна опрема и исто така набавка на 350 столчиња за локалната публика. Градоначалникот Пивковски истакна дека со новата сцена ќе се олесни организацијата и одржувањето на културни и спортски манифестации. Со оваа летна сцена ќе се овозможи сите културни активности во летниот период да се одвиваат на оваа сцена. Ова е од големо значење, ова било секогаш недостаток, една ваква летна сцена, и мислам дека сите граѓани во општината ќе ја почувствуваат оваа голема работа заеднички што имаме направено со Пелагонискиот плански регион, со поддршка од Агенцијата за финансиска поддршка. Активностите се очекува да бидат завршени за еден месец, а освен изградбата на отворена сцена, проектот опфаќа и нејзино комплетно опремување со најсовремена техника, односно изградба на објект со комплет електрика и опрема за потребите на сцената, опрема за озвучување, како и 350 столчиња за публика.